Ноческа половина час по полноќ, патничко возило со гостиварски регистарски таблички, управувано од 35-годишен гостиварец, движејќи се по улица Беличица, излетало од коловозот и удрило во близок локал и бетонски ѕид од куќа. Од ударот возачот здобил тешки телесни повреди, а неговата 17-годишна сопатничка лесни повреди. Со друго возило веднаш биле пренесени во гостиварската болница и по укажаната лекарска помош префрлени се на Скопска клиника. Извршен е увид и се разветлуваат поединостите поврзани со оваа сообраќајна несреќа. Првично причина е пребрзото возење, додека вкупната материјална штета се проценува на околу 150.000 денари, соопшти Секторот за внатрешни работи Тетово. Од почетокот на годинава, на патиштата и улиците во Гостивар и Гостиварско, вкупно се случиле 69 сообраќајни несреќи, или две помалку во споредба со истиот период лани. Шест од несреќите биле со тешки телесни повреди, 13 со лесни, додека во 50 причината е само материјална штета. Најголемиот број од несреќите регистрирани се на гостиварските улици, магистралата Гостивар-Кичево и на регионалниот пат Гостивар-Градец. Во првото тримесечие од оваа година, забележително помал е бројот на несреќи со тешко и лесно повредени, а нема и човечки жртви. Неприлагодената брзина според условите на патот и неправилното вршење дејствие се двете најзастапени причини за случување на несреќите и особено пребрзото возење на поединци, кои неретко ги забораваат сообраќајните правила и прописи дури и во населени места, а не само на отворен пат. Од Секторот за внатрешни работи Тетово информираат и дека деновиве значително засилени се акциските контролни активности на подрачјето, при што посебно ќе се проверува техничката исправност на возилата, поседувањето возачки и валидни сообраќајни дозволи, управувањето под дејство на алкохол и друго.